Првенството во Првата ракометна лига на Македонија е во полн тек, а со тоа и активностите на ракометниот клуб Текстилец од Штип. Променливата форма конечно е надмината и сѐ почесто штипските ракометари постигнуваат вредни победи. Нашите последни резултати се: одигравме 20-то коло од Првата македонска лига, гостувавме на екипата во Куманово, изигравме доста солиден и квалитетен натпревар, а полувреме беше нерешено 12-12, додека крајниот резултат беше 18-29, значи победа на нашата екипа. Значи, во одлична игра нашите ракометари се претставија, играа доста цврсто во одбрана, ефикасно во нападот, така да што во вториот дел на натпреварот заслужено дојдовме до победа. Моментално сме на шесто место со 11 победи, 20-то коло се одигра, имаме уште шест кола до крајот на првенството, три во гости и три дома. Се надевам дека дома сите три екипи ќе ги победиме, во гости барем некаде да освоиме уште три бода. Ваквиот успех на ракометарите на Текстилец радува, бидејќи е остварен со помлади играчи, односно во отсуство на неколку стандардни првотимци кои го напуштија клубот во текот на оваа сезона.